Драги гледачи, добар ден. Јас верувам дека сите ние заедно го делиме големото задоволство поради фактот што после малите недоразбирања кои што ни се случија 2001 година, Македонија повторно со гордост го носи епитетот оаза на мирот на Балканот, а богами и пошироко. Денес со крупни чекориме кон евроатлантските интеграции и на прагот сме да станеме дел од големото европско семејство каде што и припаѓаме. По тој повод сакам да го чуеме мислењето и на нашите граѓани за актуелната позитивна ситуација. Ја да ви кажам, налетав на овој дечко овде, кој што ми стои вака доста елоквентен и баш да чуеме што ќе изјавиш за ситуацијава, момче. Ситуацијата во Република Македонија е релативно добро да се живи. Нормално, како и во сите европски земји, може да биде и боле. Али кај не може да биде, и у САД може да биде боле, а не овде да биде боле. Мислим дека најголемиот пат што се тиче европскиот интегрателен простор, ние свека го изодевме. Може тука да се иде уште и благодарение на толерантноста на, повеќе би рекол, еден друг фактор, со разбирање, и едноставно ме прави да се гордеем и да се осеќам као Скендербе, као на конј сум горд, што се вика. Меѓутим, треба у билатералните односи помеѓу сите заедници во Република Македонија да се има една толеранција и поголема желба за истото. Затоа што македонскиот фактор некако како да пружа отпор, да го интегрира повише, некако као да, мислим, као да не е соживот, друг збор. Аман бе, батка, зашо така? Зашто бе, прашај го, него, прашај го. Батка, дали е тачно дека некате вие заедно да живеете? Абе, сакаме нијема, не се издржува бе више. Слушај, бе, осте го човекот, мене јавни ме малце, зашто? Не, ја од коњ на магаре не се качувам, ајде. У Европа така не, ајде. Драги гледачи, јеби га. K15!